Иднината на земјоделството е достапна на дофат на раката на Денис Бауман. Користејќи далечински управувачи, тој тестира нова технологија со Центарот за дигитално земјоделство на Универзитетот во Илиноис. Аријален распрскувач на вештачко ѓубриво и автоматско роботско сеење се само две од алатките во земјоделскиот арсенал, што тој редовно им ги покажува на фармерите. Друга работа е да се убедат земјоделците да ги користат. Постои загриженост за технологијата и има голем интерес ако можеш да покажеш дека ја задоволува потребата. За фармерот од Илиноис Брајан Коркил, кој управува со својата фарма сам или со труд кој главно доаѓа од неговото семејство, потребата е јасна. Тоа би било огромна предност за операција која е кратка работа. Брајан може да користи беспилотно летало за прскање со ѓубриво над неговите посеви или автоматизирано роботско возило за да шири семиња од прекривните култури, во овој случај житната рж, меѓу неговите редови пченка. Може да го намали времето што тој самиот го поминува на извршување на овие задачи. Сепак и покрај ветувањето, Коркел не ја избра технологијата. Некои од нив се трошоците и покрај тоа што е автономно, сепак мора да имате некој што го следи. Но Бауман вели дека интегрирањето на автономната технологија со новонастанатата вештачка интелигенција може да биде клучот за освојување на фармери како Коркел. Едно од ветувањата на вештачката интелигенција е попаметните системи кои може да помогнат во анализата на овие податоци за да можеме да донесеме подобри одлуки. Одлуки за кои Бауман вели не им помагаат само на земјоделците, туку и на глобалниот синџир на снабдување со земјоделски производи. Додека се обидуваме да нахраниме повеќе од светот и како што расте населението и расте бројот на хектари обработливо земјиште, треба да го зголемиме нашето производство и нашата ефикасност. Глобалниот пазар на автономна опрема за земјоделство моментално надминува 100 милиарди долари и расте, при што САД сочинуваат околу 30% од таа побарувачка, која се очекува драматично да порасне во следните 5 години бидејќи повеќе земјоделци ќе ја прифатат технологијата.